Денеска започна изградбата на нов водоснабдителен систем за потребите на жителите од Гевгелискиот регион. Станува збор за проект вреден 1 милион 710 000 евра. Со неговата изградба директни корисници на придобивките ќе бидат околу 20 000 граѓани од општина Гевгелија, Богородица, Моин, но и од Мрзенци. Исто така директна корист ќе имаат и дел од жителите на соседните општини од Богданци, како и населените места Селемли и Стојаково. Проектот предвидува изградба на 4 бушотини, пумпни станици, хлорна станица, цевковод и резервуар за вода со капацитет од 1000 метри кубни. Обштинските власти најавуваат динамика која во предвидениот рок проектот ќе се реализира. Значи, после 7 години барање решение, испитување во врска и изнаоѓање квалитетна вода, затворена финансова конструкција, денес отпочнуваме со градбата на овој водоснабдителен систем, кој што треба до ноември месец да биде готов. Разговаравме со амбасадорот за овој проект, но исто така и за горливиот проблем кој што во моментот го има и Република Македонија, а директно го осеќаме ние можеби најмногу во Гевгелија. Овој проект е во низата проекти од кампањата Европска Унија за вас, а за истиот евроамбасадорот во земјава Самуел Жбогар смета дека е повеќе од потребен. За овој проект, но и сите кои влегуваат во кампањата, Жбогар тврди дека секогаш Унијата ќе биде отворена за соработка. Среќен сум што сум денеска во Гевгелија на покана на градоначалникот. На почетокот на изградбата на проектот за водоснабдителниот систем, овој проект долго се очекуваше и сакам да истакнам дека општината го стави како приоритетен токму овој зафат. Успеа да обезбедат средства како владини, така и европски пари со цел целосна имплементација. Почетокот на реализацијата го значи и министерот за финансии Кирил Миновски. Како министер за финансии, задоволство ми е што и Министерството за финансии даде свој придонес кон остварувањето на овој проект преку обезбедување на средства за негова реализација, кои што се реализираа преку проектот за подобрување на општинските услуги. Изградбата на новиот водоснабдителен систем со резервуар на Мрзински рид, кој започна со изградба денеска, се очекува да се комплетира до крајот на годинава.